Вечерва со натпреварот во Кавадарци ќе биде отворено седмото коло во првата футсал лига на Македонија, со натпреварот меѓу Црна Река и Кеги Моби. Дерби од дното на табелата, каде домаќинот ќе бара втора победа и со тоа да направи скок на табелата, во однос на Фенерџијата од Велес, кој ќе бара прв триумф во тековната сезона. В недела Бутел ќе го пречека тимот на Јувентус Рава, каде домашниот тим ќе ја бара првата радост и силно ќе атакува на освојување на целиот плен, додека пак Јувентус Рава ќе сака втора радост, а со тоа и да прогресира на табелата. Дербито на колото ќе го одиграат Проект и Осогол од Крива Паланка. Поранешниот шампион ќе биде благ фаворит поради домашниот терен. Ова ќе биде дерби на второпласираниот домаќин и на четвртопласираниот гостин од Крива Паланка, со бодовна разлика од три бодови. Клими на домашен терен ќе има тежок меч против големиот фаворит Форца. Непоразениот лидер и шампион во Кавадарци ќе атакува на 7 од 7 во меч каде освен победа за Форца ќе биде изненадување. Квалитетот е голем. Колото ќе се комплетира во понеделник со нов дерби меч на Шкупи и Железарец, соочување на третиот и петиот на табелата, каде Шкупи ќе има улогата на фаворит за шестото сезонско славе, кој сезонава сака и титула.